Благ пораст на деца со коронавирус забележуваат здравствените работници од детската болница Козле Периодов. Директорот за телевизија 24 вели дека како што расте бројката на родители со коронавирусот, така расте и бројката на заразени деца. Но за среќа децата не пројавуваат тешки симптоми, кај нив не се забележува нагло влошување на здравствената состојба како кај возрасните. Во болница најчесто доаѓаат со покачена температура и кашлање. Веќе бројката кај сите оние родители кои што се позитивни расте и бројката на децата. А за среќа кај децата немаме проблематика, немаме некои осцилации во текот на болеста, ги третираме децата симптоматолошки, но сепак ќе кажам дека нивната клиничка слика е многу каде поблага за разлика од адултите кои што варира од час во час. И покрај недоумиците дали вирусот се пренесува преку воздух, дел од педиатрите порачуваат дека вирусот не лета во воздухот и доколку се внимава на држењето дистанца, велат нема опасност од зараза. Во однос на носењето на маски, велат дека е задолжително за заштита од вирусот, но кај децата во текот на играта велат не можат да се наметне носењето на маска. Сепак ќе кажам дека на децата во текот на играта не може да ги наметнеме носење на маска. Но, од друга страна, секаде каде што нашето дете сакаме да си го заштитиме, а тоа е носење во толпа, односно негде во моловите, некаде каде што има, еве да кажеме, групирање на повеќе лица, секако дека треба, ако сакаме, не треба да се свести да ставиме на своето дете заштитната маска. Но сепак ќе кажам дека не можеме да им наметнеме на најмалите дечиња кои што се во игра, да ставаат таа маска. Според статистиките на здравствените власти, од почетокот на епидемијата до сега кај вкупно 349 деца на возраст до 9 години е потврден коронавирусот, а кај 357 на возраст од 10 до 19 години. Двомесечно бебе е најмладиот пациент во детската болница Козле кој што го победил коронавирусот.